Добар ден. Криминално-корупциските скандали се секојдневие за владата на ВМРО-ДПМНЕ. Се отвори нов корупциски скандал по признанието на Владимир Deal Oriented Пешевски, дека сѐ уште е директор во компанија од Кипар. Пешевски го криел овој факт. Не ја пријавил компанијата во анкетниот лист, а директорската позиција ја криел и во неговата биографија. Спротивно на законот за спречување на судир на интереси и законските регулативи. Сега Владимир Пешевски е фатен жив и наместо неуспешно да се правда треба да одговори зошто парите од хонорари за консултантски услуги оделе преку офшор компанија на Кипар. Колкави приходи и колку данок платил за тие приходи во Македонија? Што криел Пешевски години наназад од јавноста? Пешевски пееше патриотски песни. „Едно име имаме“ на митинг на ВМРО-ДПМНЕ, ама не му било проблем на Кипар да е запишан под референцата ФИРОМ. Ете колку е провиден лажниот патриотизам на корумпираниот врв на ВМРО-ДПМНЕ. Кај членови на Советот беа констатирани судири на интереси поради извршување на две функции истовремено, за пратеници беа поведувани неосновани постапки, ама за Владимир Deal Oriented Пешевски Антикорупциска комисија молчи. Државната комисија за спречување на корупцијата е должна да ја објави изјавата на Пешевски за судир на интереси и да отвори предмет. Во спротивно, членовите на Државната комисија за спречување на корупцијата се сторители на кривично дело и ќе одговараат пред правдата. Нов корупциски скандал е уште една потврда дека на Македонија е потребно враќање на правото и правната држава. Аболицијата мора да биде поништена целосно. Секој кој што го прекршил законот мора да одговара и ќе одговара.